А сега на ред е да ја расшириме женската енергија. Во гледачите немавме ама баш ни една гледачка во првиот дел, но затоа имаме една прекрасна гостинка која што ја пречека нашата колешка Слободанка. Гостинка во ова утро ни е примариус доктор Татјана Спировска, специјалист по анестезиологија од Аџибадем Систина. Добре ни дојдовте. Добре ве најдов. Верувам дека ќе бидеме многу корисни и ќе им дадеме многу повеќе информации за болката. Што значи болката, како ја третираме, кој е нејзиниот прак на подносливост и верувам дека ќе бидеме многу корисни и ќе им дадеме многу повеќе информации за болката. Што значи болката, како ја третираме, подносливост и верувам дека ќе бидеме многу корисни и ќе им дадеме многу повеќе информации за болката. Што значи болката, како ја третираме, кој е кога кажа дека потекнува од битола. Да, тука сме, конекцијата е направена. Така е. Еве и од мене добро утро и добре ни дојдовте во утринската програма на Алфа телевизија. Драго ми е што ќе имаме можност да поразговараме е сега за нешто што не е толку многу убаво, меѓутоа животот ни носи се и ние мора да бидеме информирани и да знаеме како навремено да ја третираме болката. Меѓутоа кога ќе споменеме за болка, постојат повеќе различни видови на истата. Затоа вие тука ќе ни објасните од Аџибадем Систина што е она што ново го нудите во третманот на болка. На вас и на гледачите. Благодарам за поканата. Ова што Аџибадем Систина го нуди е еден проект, еден центар за болка, за кој што размислувавме и можам да кажам, че знаевме многу од лекарите, од моите колеги, поготова анестезиолози, затоа што третманот на болка е еден комплексен проблем, кој што во минатото не можевме некако да се справиме за да направиме еден убав центар каде што овие пациенти ќе си го најдат својот лек. Ова е специализиран сега центар за третман на болка. А она што го прави посебен е центар за третирање на болка со мултидисциплинарен пристап. Тоа значи? Тоа значи дека во третирањето на болката се вклучени повеќе специјалности. Затоа што постојат повеќе видови на болка, кои што треба да се препознат и да бидат третирани од доктор со адекватна специјалност. Имено, Центарот за болка, тоа е за хронична болка, има свои два оддели. Едниот е за третман на малигна болка, онколошка болка, а другиот е за третман на хронична немалигна болка. Хроничната болка се разликува од акутната болка и таа представува еден вид на синдром. Доколку акутната болка представува еден аларм во дека нешто се случува во организмот и ќе го натера пациентот да отиде до доктор, да ја најди причината за појавата на таа болка и со лекување на причината таа исчезнува. Меѓутоа, хроничната болка е нешто што трае. Трае со денови, со недели, со месеци, со години. И тие пациенти кои што патат од таков бит на болка, квалитетот на живење се нарушува. Да, предпоставувам и верувам дека е така. Тоа е тешко секојдневно човек да се носи со таа болка. Ајде малку да би сакала тука за хроничните болки, да ги разграничиме. Значи, кажавме за акутната болка, одиме, земаме терапија и поминува. Меѓутоа, еве сме сега кај она хронична болка. Хроничната болка, како ја третираме во центарот, во Систина поточно? Како што кажав, конкретно, онколошката болка, со онколошката болка се занимаваат онколозите, анестезиолозите, интервентните радиолози. Што тоа значи? Онколошката болка си има свој развој. Во почетокот таа е слаба, меѓутоа ја има. Штом се појави малигно заболување, во организмот се лачат алгогени субстанци, тоа се субстанци кои што доведува до појава на болка. Додека е мала болката, онколозите во текот на третирањето на тој пациент со адекватна причинска терапија,
им даваат и терапија која што е базична за третирање на болка. Меѓутоа, како напредува болеста, болката, верувајте, станува се пострашна и понеиздржлива. И сима скали на делување се знае кој во која фаза од специјалностите ќе се уклучи да помогне на тој пациент. Следна фаза е со медикаментозна на терапија. На пациентот се прави одредена шема на лекови, се знае во која фаза кои лекови се вклучуваат и она што системот го нуди. Не само што ќе ја препиши терапијата, на тој пациент лекарот му е достапен за консултација. Можете да знаете, да разберете колку значи на еден таков пациент кога знае дека 24 сати има бекап од лекар, кој што ќе му помогне. Телефонски го има, меѓутоа ако треба, и ќе организираме и посета. Да. Идејата е тие пациенти минимално да се малтретираат. Првично, еднаш се гледа со лекарот, кога ќе се одреди терапијата, понатаму све телефонска комуникација и во одредена фаза ние се вклучуваме и нови лекови за кои што довадат членови од фамилијата, ги ординираме и со една телефонска комуникација го следиме пациентот. Имаме помош и од таква и од на таков секако начин до пациентот да му се овозможи само полесно да го поминува она што ете Jasno. Животот го носи. Da. Би сакала тука кажавте кој е принципот нели на работа на овој центар, меѓутоа ме интересира кои се и резултатите и на каков начин ги добиваме резултатите. Вие појаснивте, меѓутоа, еве временски период, секако дека зависи од болеста и од болката, меѓутоа, за онколошките пациенти ме интересира дали има резултат со оглед на тоа дека знаеме дека тие до кои степени, до каква болка може да дојдат во организмот. Во почетокот, борбата за тие пациенти е да што е можно подолго да имат по-квалитетен живот. Што тоа значи? Да се работно способни, да живеат колку што е можно по-нормален живот. Меѓутоа, за жал, како напредува болеста, како се исцрпуваат сите начини, сите можности за нивно лекување и со самата прогресија на болеста, болката и изнемоштеността се зголемува, понатаму идејата ни е колку што можеме да ги ублажиме тие симптоми за да тие пациенти не патат до крајот на својот живот. Во одредена фаза, в нивното лекување, ете токму тоа што кажувам дека е мултидисциплинарен пристап, настапуваат интервентните радиолози, каде што доста се успешни со правење на неуролиза. Што тоа значи? Блокираат одредени, гелизираат одредени нерви, кои што се инфилтрирани од самиот процес во организмот и кои што се јаки и неподносливи. Со лизирање на тие нерви, болката некојаш знае комплетно да исчезне. И со тоа третирањето на болка да заврши до моментот кога повторно самата прогресија на болеста доведе до потреба. Следна фаза е да на тие пациенти не само што третираме болка, ние им даваме симптоматска терапија. И како што кажав, идејата е минимално да се травматизираат. На тие пациенти само со едно или дводневно лежење во нашата болница одредуваме одреден микс на лекови кој што го ставаме во една пластична пумпа која што е лесна за носење и истата се аплицира подкожно да течат лековите. И лековите си течат континуирано. Идејата е да ги намалиме симптомите што ги предизвикува болеста и колку што можеме повеќе да ги обезболеме. И тие пациенти се под комплетна наша контрола. Тие си одат дома, меѓутоа за тие пациенти си има домашна посета, каде што медицинска сестра на секој 2,5 дена оди ги менува помпите, ако има некој проблем, повторно ќе ги посетиме, а докторот е на линија.
и крајно, за жал, знаеме како сите тие пациенти завршуваат, која ќе дојде онаја тешка агонална фаза, која што е многу тешко и за пациентот, а верувајте, и за фамилијата. Тоа е тешко да се гледа како се губи сакан, како тони пред нивните очи. На нив им нудиме, а до колку сакаат, тие крајни агонални денови, да ги поминат во нашата болница. И токму тоа е, го прави овај центар посебен, да ние од самиот почеток до крајот сме со тие пациенти. Не ги оставаме повеќе да лутаат ни системот како што беше досега. Тоа е за онколошката болка што ја третираме во овај центар. Јас би сакала еве и тука барем за бројката од цистина или пак статистиката што ни покажува тука во Македонија. Имаме ли се поголем број на онколошки заболувања и кој е најголемиот вид на онколошко заболување? Цистина или пак статистиката што ни покажува тука во Македонија. Имаме ли се поголем број на онколошки заболувања и кој е најголемиот вид на после ковидот и старосната граница на малигни заболувања е померена. Се повеќе млади луѓе страдаат од ова заболување. И ќе најдеме ли некогаш лек против тоа? Да се надеваме. Да се надеваме. Јас посакувам еве на сите онколошки пациенти кои што во моментов можеби не следат и не слушаат, барем ако ништо друго знаат дека постои начин како да се третира болката во вашиот центар, се надевам дека тука веќе. Јас ја многу брзо не помина повторно времето, но со внимание ве слушав и ваква топлина на такви пациенти како што ја имате вие им е потребна. Најмногу. Јас би сакала да кажам само што и за другиот дел од центарот за болка, што е за третман на хронична немалигна болка, а тука влегуваат и други специјалности, тука влегуваат ортопеди, лекуваат со спондилозите, дискус херни и слично. Невролози, физијатар, анестезиолог. Тоа се хронични болки кои што се јавуваат после некое оштетување, после некоја интервенција, после некое завршено заболување. Значи, тука заболувањето е завршено, меѓутоа останува болката. И, ја третираме. Да. И токму со тој мултидисциплинарен пристап, ние успеваме да се справиме со таа болка. Сигурна сум дека резултатите токму за ова зашто го зборуваме се видливи. Да. И благодарам многу што бевте дел од нашата утринска програма. Појаснивме еве вака што е она што го нуди центарот во Аџибадем Сестина и се надевам се гледаме повторно на некоја друга тема како анестезиолог. Сузе, јас ви благодарам. Да, подсетивме, болката е единственото нешто кое не можеме да го поделиме со никого, едноставно секој мора сам да ја доживее таа болка. И верувам дека како доктори, специјалисти успешно се справувате и им помагате во разрешница и на душевната болка, која што е пак друга тема, но во некоја следна прилика ќе ја допреме. Да, заборавив дека во тимот да имаме постои психолог, да, и психолог, да. Да, секоја чест на вистина за вашиот мулти дисциплинарен начин на кој што ги разрешувате сите состојби, како и она персонализирана приказна на секој пациент да направите еден посебен пристап. А сега е време за кратките реклами. Само 2 минути, а веднаш ги вклучуваме телефонските линии, што значи после 2 минути повторно ве чекам на нашите телефонски линии.